Заради реализација на инвестиционите зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците, Ева на Македонија, кориснички енергоцентар Тетово, за петок 28 февруари, најавува прекин на снабдувањето со електрична енергија на фабриката Алумина од 8 до 19 часот. Прекини за утре се најавуваат и во населените места: Милетино, Блаце, Теново, Волковија, Млин, Радиовце, Бриони, Долни Челопек, Горни Челопек, Ново село Шарско, Горно Седларце, дело село Палчиште, Мала и Голема Речица, Расадиште, Боговиње, Синичане, Урвич и делот Камењане. Во овие села струја ќе нема од 9:30 до 12 часот.